Временските услови од утринава го оставија полупразен пазар од Вокочани. Народ немаше, а намален беше бројот на продавачи. Со оглед на фактот дека дел од пазарот не е покриен, продавачите кои одлучили денеска да се обидат да продадат нешто и да заработат некој денар импровизирале, па тезгите ги покривале самостојно. Се уште најбаран е зеленчукот, но произведувачите велат за толку мака и труд, побарувачката е релативна. Зелката, крастици, люто, па добро се троше, поврашта, прилично е добра. Цените крастица 6 динара, зелка имаш парче 40, 30, люто имаш 8 динара, 5 комада за 20 динара, 4 динара и така. Производство, јас сам од Струмица, иначе тук сам покочен дој на пазар, па производство има, има зелката, откоп има извоз. Спанек од 30, морло имаш 15, 20, морково 30. Кромичето 15, зелка имаше 30 и 40. Каква е побарувачката за вашите производи? Слабо. Слабо, нема народ. И се вида се, многу се старци. Продавам спанач моментално, само тоа имам и лукче и кромиче. Така, кои се цените? Да, лукчето и кромичето е 15 динара. Така, каква е побарувачката? Многу слабо, слабо. Слабо, нема кој да купува, нема народ. Спанач и кромиче. Така, која е цената? 15 кромидо, спаначо е 50. Каква е побарувачката? Многу тешка. Поголем дел од граѓаните кои ги сретнавме на пазарот во Кочани и ги анкетиравме велат дека цените на производите го достигнуваат врвот. Скапо е па се купуваат само најосновните производи. Скапо е сине, се е скапо. Се е скапо. Понапред со 500 динара ќе одиш ке пазаруваш, се ке купиш. А сега со 1000 динара не можеш да купиш ништо. Така. Кои производи според вас се поскапени? Па сите производи. Те и земјоделците. Земјоделците гледат по овие другите, па и они. Така. А он по он земјоделецот после начи. Студ, снег, дож, он мора да оди да извади нешто, па да донесе на пазаро, да искара некој динар. Цените се на вршката на тополот. За нас. Така. Што ви дозволува буџетот да си купите? Ма, ништо. Така, ептен шо, ептен шо ми треба, ептен. На денешниот пазар солидна цената. Добро е према ево ситуацијата како што е и према платите. Ой, тоа не вреди, кажи. Да. Од другата страна на пазарот во Кочани, каде се продава текстил, народ имаше уште помалку. Недостасува и поголем дел од тезгите, бидејќи овој дел од пазарот е целосно откриен, па продавачите мораа самостојно да се снаоѓаат на кој начин ќе ја покријат и заштитат својата тезга од временските услови.